Редовната 40-та седница на Советот на општина Кочани ќе се одржи утре во салата за состаноци со почеток во 10 часот. На дневен ред е предлог буџетот на општина Кочани за 2016 година, како и предлог одлуката за извршување на буџетот на општината за наредната година. Членовите на Советот треба да донесат одлука и за вклучување на општина Кочани во три меѓународни проекти, и тоа за развој на специјализирани видови туризам, инвестиции во инфраструктурата од мал обем и заедничка иднина со зелени згради, проекти финансирани со меѓуграничниот проект на ИПА програмата помеѓу Бугарија и Македонија. На дневен ред ќе бидат и предлог одлуките за донесување на изменување и дополнување на блок 2 од деталниот урбанистички план на град Кочани, дел од урбана единица 10, зона за лесна индустрија и мало стопанство, како и предлог одлука за донесување на урбанистичко-планска документација за вклопување на бесправно изградени објекти во катастарските општини Оризари, Бели и Пашаџиково. На крајот од седницата се очекува советниците да го проследат годинешното обраќање на градоначалникот Ратко Димитровски за сработеното во оваа година со најава на проекти и активности во наредната 2016 година.